Непречено функционира детската градинка „Ангел Шајче“. Стабилна е состојбата во оваа установа. За сега не се регистрирани деца позитивни на ковид-19. Повремено се евидентирани позитивни случаи кај вработените, но веднаш се постапува согласно дадените насоки. Согласно проектираните капацитети, но и протоколи, градинката во моментов ја посетуваат 1200 дечиња, а слободни има уште места, но во одредени објекти, информираат од оваа установа. За среќа немаме ниту едно дете, ќе се појави по некој случај од вработените и од вакцинираните и од невакцинираните, меѓутоа, согласно алгоритмот и соработка со Центарот за јавно здравје, постапуваме, се договараме и Министерството го известуваме. 70% од вработените се вакцинирани, додека преостанатите поради некои коморбидитети или пак прележан ковид сѐ уште не можат да се вакцинираат, меѓутоа нема никаков отпор засега во установата. Од градинката дополнуваа дека сѐ уште има места за згрижување на деца, мал дел во објектот „Пчелка“, Славејче и Бубамара и во „Бамби“, каде целосно ќе се отворат две нови групи за целодневен престој. Протоколите во текот на годината се менуваа во однос на бројот на деца во воспитни групи, така да сега според последните протоколи, бројот на деца во воспитна група до 2-годишна возраст изнесува 15, додека во воспитни групи од 2 до 6 години изнесува 25. Така да во овој момент проектираниот капацитет согласно тие протоколи изнесува 1345 деца. Станува збор за Центарот за ран детски развој „Бамби“, каде што знаеме како работат центрите, меѓутоа овие две простории во Основното училиште „11 октомври“ во непосредна близина на објектот „Циноличка“ ќе се преадаптираат во воспитни групи со целодневен престој. Исто така, една информација. До жителите на населба „Иго Тричковиќ“, Центарот за ран детски развој „Сонце“ во подрачното училиште „Карпош“ досега беше затворен. Меѓутоа, родителите, некои доаѓаа во градинка, пројавија интерес и испративме една информација, значи, до училиштето, каде што родителите ги повикуваме, еве ја користам оваа прилика да ги повикам сите заинтересирани родители од населбата „Иго Тричковиќ“, кои се заинтересирани за Центарот за ран детски развој во таква форма, значи да дојдат во управата и сите информации ќе ги добијат и треба во секој случај и доволен број на родители да се пријават за да можеме да ја отвориме групата и да функционира нормално согласно стандардите. Директорката на кумановската градинка укажува и дека интерес има и за згрижување деца од училишна возраст, но согласно одлуките тоа за сега не функционира. Комисијата за заразни болести на 27 август донесе заклучок каде што не дозволува згрижување на деца во овие услови, во ова време, од 6 до 10 годишна возраст, поради епидемиолошка оправданост, затоа што во таа група од различни возрасти, од различни одделенија, ќе бидат во ист простор. Засега сѐ уште не сме во можност и имаме писмено известување дека не можеме да ги згрижиме овие деца од 6 до 10 годишна возраст. Минатата година во кумановската градинка беше евидентирано само едно дете позитивно на ковид-19.